Зошто градот Скопје драстично ја намали чуварската служба од претходно и дали за украдената опрема за фонтаните се крие можност за уште една вносна заработка на некои фирми? Ако од јавното предпријатие Водовод за адвокатски услуги заработуваше илјадници евра советникот на премиерот Зечевиќ, дали со новата сделка од половина милион евра се крие вносна заработка за некој советник на Заев близок до СДСМ? Колкава е точно сумата за украдената опрема и кој ќе понесе одговорност за ова?